Венко Филипче е со констатација по повод 123 годишнината од смртта на великанот Гоце Делчев. За него, ВМРО-ДПМНЕ е организација против која, доколку е жив Гоце Делчев, сигурно би се борел. Ако Гоце Делчев денес беше жив, би се срамел од оние што се повикуваат на неговото име, додека уништуваат се за што тој се бореше. Тој лично би се борел против Мицкоски, против оваа денешна криминална група ВМРО и се она што тие го претставуваат. Ние, од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ја чествуваме годишнината од смртта на великанот Гоце Делчев со длабока почит кон неговата идеја слободна и праведна Македонија. Во чест на борбата на Гоце Делчев, на граѓаните им порачуваме: наскоро доаѓа времето на правда и одговорност и некои подобри времиња и идеали за кои се бореше Гоце Делчев.